Граѓанската иницијатива „Излези да гласаш“, која ќе ги следи локалните избори, испрати јавен повик за волонтери и набљудувачи за престојните избори. Во повикот ги покануваат сите заинтересирани лица кои сакаат да се вклучат активно во изборниот процес и да ги следат активно овие избори. Коалицијата на граѓански организации брои 93 членки кои се вклучени во овој процес и ги покануваат сите млади заинтересирани лица да се обратат и да се пријават за набљудувачи и волонтери. „Излези да гласаш“ објавува повик до сите заинтересирани лица кои сакаат да се вклучат активно во изборниот процес и да ги следат активно овие локални избори. Истото ќе може да го сторат на нашата мејл адреса излезидагласашизбори2017@gmail.com или во една од нашите 93, пардон, невладини организации кои исто така се вклучени во овој процес. Сите заинтересирани кои сакаат активно да се вклучат во локалните избори може да се пријават на излезидагласашизбори2017@gmail.com или пак во една од 93-те невладини организации кои се вклучени во процесот. Заинтересираните потенцијални волонтери и набљудувачи треба да ги исполнуваат следните услови: да се граѓани на Република Македонија, да имаат навршено 18 години, да се подготвени за непристрасно следење на изборите и информирањето на процесот, да се пријават со лично име, презиме и адреса на живеење по лична карта, како и контакт телефон, и да имаат искуство во набљудување на избори. „Излези да гласаш“ е всушност коалиција која има долгогодишно искуство со следење на изборните процеси. За прв пат ги следеше парламентарните избори во 2008 година, изборите во 2011 и локалните во 2013 година, со над 3000 набљудувачи. Исто така, коалицијата ги следеше парламентарните и претседателските избори во 2014 година со вкупно 5000 волонтери и набљудувачи. За престојните локални избори 2017 година, кои ќе се одржат на 15 октомври, амбасадорката Одри Гловер, шеф на мисијата, посочи дека 16 експерти на ОПСЕ, ОДИХР се веќе во земјава, а ним веќе им се придружија уште 20 долгорочни набљудувачи, кои се распоредени низ целата земја, во тимови по двајца. Тимовите содржат по 16 луѓе, на кои ќе им се придружат околу 300 краткорочни набљудувачи, кои ќе пристигнат на кратка посета пред изборите во сите општини во земјава.